Бум, чики, чики, бум, чики, чики, две-три кикирики, на баба ти фрчи лото. Добар ден, момци и девојки, добре дојдовте во уште едно видео кое што е спонзорирано од Drake Moon, кое што ми овозможи да ви направам вакво прекрасно видео. Можноста за да внесете пари, значи, на оваа страна е тука, идете на депозит, ја пишувате вашата цифра како на пример 30 долари. Ако сте корисник на Mastercard, PayPal, Visa или било каква картица може да ставите. Исто така можете и да ставите ваши оружја кои што ги имате моментално во играта. Може да ги ставите и да ги продадете на оваа страна за таа сума и да можете да отворите кутии кои што вредат многу повеќе од Counter Strike. Не заборавајте да идете во affiliate и да го внесете мојот код кој што е Bobby Beatbox, напишете Bobby Beatbox и да ќе добиете бесплатни 0,45 центи или, односно, може да отворите една кутија. Ќе имате и линк во дескрипција, може да го кликнете линкот. Но ние да видиме што има и што може да ни понудат Drake Moon. Јас знам некои кутии, кои што е оваа кутија, пример за 6,5 долари може да отворите и да имате шанса да ви падне Dragonlord, може Медуза да ви падне, може Fire Serpent, може да ви падне многу работи. И сите се црвени, види како е, како. Дај ми, gimme, gimme to me. Gimme to me, baby. Идете во Check Winnings и тука може да видите кој е рейнџот за да ви падне оружјето, ако на пример Kill Confirm има шанса да ви падне од оваа бројка до оваа бројка, што значи дека врти како рандом бројка од 0 до 70.000. Која бројка падне, тоа ви паѓа на вас. Можам да отворам повеќе кутии и не, ќе отворам една, ќе отворам. Многу ме интересира што ќе ми падне. Отворивме една кутија и ми падна Chameleon. А ќе ги собирам на крај за да видиме што све ми паднало. Ќе отворам уште една. Neon Rider? Океј, не, знаеш што? Знаеш што? Ќе отворам пет, ќе отворам. За инат. Значи, мораш бе да ми паднеш нешто, мораш. Нешто од овие да ми падне. Го изнавртев, го изнавртев. Леле, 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 ај, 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 ај. Вау. Сакам да свртам да ми падне еден нож. Гле, имате кутија која што може да ви падне нож. Дали имате таква кутија вие во CS:GO? Немате. Да имаше, сите ќе има нож. Зашто? Зашто е паметна работа. Гледај зашто. Еве ти зашто. Саја. Вртиш, даваш 70 долари и ти паѓа нож кој што е Flip Knife Forest, сваќаш? Кај бе, толку е, бе, бе, јадеш минус тука. Али имаме шанса, значи, да си направиме и кутија која што ќе биде розева, затоа што е моја омилена боја. И ќе има, ќе падне, ќе падне, да падне ова. Сакам да падне ова, ова, лор, обавезно. И тука сакам да ги ставам нашите драгоцени кои што се викаат Dragonlord и Медуза, а исто така и може, не може. Овој Канта ќе иде. И ќе ставиме уште еден Fire Serpent, а? Стеза? Стеза. Стеза, стеза. Ма, мора да се вика некако. Бобо the Knife кутија. Нема толку. Треба да ги внесеме проценти. На пример, не, треба да ставам уште едно оружје. Има нешто што се вика ФАМАС и кој што ќе има 70% шанса да падне, другото све по 5% и да искалкулира дека е 173 долари. Би? Дали би? Еј! Дали сте спремни за 173 долари кутија која што може да паднат сите овие работи, а најмногу ФАМАСот? Три, на прозор, на четири. Dragonlord! Карамбит, не ме заебавај! Сериозен си! Сериозен си! О, не, не, не! Злато! Дино, имаме заработка, бе. Имаме 523, а почнавме со 333 долари. Дали е тоа возможно? Батмун, Сантун, Сатун, Бистон, Бистун? Како и да е, дај да отвориме еден Дрейк, може Дрейк еден? Овдека има интересно, има Kill Confirm, има Hyper Beast, Дженски, Aquamarine. Ќе свртам едно да видам што може тука да ни падне. Дали може тука нешто да ни падне? Оу, Најс, најс, најс. Ма, ова, со Дедо Мазот? Еден Дедо Маз, зимска дај ми. Океј, ме, ова е нешто 2 долара, нешто така. Три. Што уште кутија може да отвориме? Абе. Стеза, снајпер. Снајпер, снајпер, снајпер. О, уште малку. Ама отворам ја пет вакви. Пет вакви. Вау, damn. Пет. Леле, ми излезе со Dragon Lore. И можеме да отвориме уште некоја за 3 долари. Нешто за 3 долари, што уште може да отвориме? Батмун! Батмун, Батмун! Ајде! Помина! Те, ја мислев барем Redline да ми паднеше. Како и да е, мислам дека е тоа за денес. Да видиме winnings, колку имаме освоено, колку имаме. Јале, како се Marvel Fate Factory New. Тоест, имаме 547 заработка. Луѓе, не заборавајте да го внесете мојот код Bobby Beatbox. Probably Fair е систем кој што они го работат и го покажува процентот колку посто може да ти падне тоа оружје. На CS:GO тоа го нема. Не заборавајте да стиснете лајк, да стиснете subscribe и се гледаме во друго видео. You should get to the point where anyone else would quit, and you're not gonna stop there. No! What are you waiting for? Do it!